ВМРО ДПМНЕ нема да го подржи и ќе го блокира законот за амнестија, бидејќи бил наместен за владеачката гарнитура, изјави Христијан Мицковски. Овој закон има двојна намена. Првата е да ослободат криминалци кои одлежуваат затворска казна, бидејќи така им ветиле. Тука не мислам само на СДСМ и ДУИ, туку и на помалиот коалиционен партнер, тоа мислам на Алијансата за албанците, ако воопшто постои, ако не е претопена во Демократската унија за интеграција, или барем оној дел, кој што се уште се идентификува како Алијанса за албанците. Значи, тоа се превземени обврски кон криминалците кои што се на ослужување на затворска казна.